Мобилниот телефон стана нераскинлив дел од секојдневието, со стотици проверувања дневно што го навикнуваат мозокот на постојан допамински стимул. Секоја нотификација предизвикува циклус на очекување и награда, што тивко влијае на фокусот, вниманието и емоционалната стабилност. Студиите покажуваат дека прекумерната употреба е поврзана со анксиозност, нарушен сон, изолација и намалена продуктивност, особено кај тинејџерите. Животот онлајн создава илузија на поврзаност, додека реалните односи и самодовербата страдаат под притисокот на споредби и валидација. Стручњаците препорачуваат конкретни навики: исклучување нотификации, фиксни периоди за користење, екрански тајмери и семејни договори за дигитална дисциплина. Иднината на технологијата може да оди во посветена насока, со алатки што поттикнуваат фокус и култура што ја вреднува досадата како извор на креативност. Google ги повика сите корисници на Gmail, Google Drive, YouTube и Android уреди да извршат безбедносна проверка на своите сметки, со цел заштита од потенцијален неовластен пристап. Сметките често содржат чувствителни информации, што ги прави примамлива мета за сајбер-криминалци. Препораката вклучува користење на безбедносната алатка на Google, која ги анализира ризиците и нуди конкретни чекори за подобрување на заштитата. Корисниците треба да проверат дали имаат поставено резервни опции за обновување на сметката, да го следат пристапот од уреди и апликации, да активираат двофакторска автентикација и да користат заштитено прелистување со вештачка интелигенција. Компанијата потсетува и на ризикот од лажни пораки и фишинг страници, со апел за зголемено внимание при отворање сомнителни линкови. Редовната безбедносна проверка, според Google, е клучна за одржување на дигиталната безбедност.